Вие внатре. Излезете бърго. Излезете. Още ли те ви чекам? А излезете. Имам нещо да ви кажа. Нещо много интересно. Важно и примамливо. Ей, глуфтари, спанковци, ей, мързливци. Айде, излезете бързо. Айде. Анри, мой най-стар синко, Господ не ни дал много пари, но затоа имаме убава бавча, во која плодовите раѓаат по 4 пати годишно. Да. Тоа ни помага да не живееме само од мојот занает. Да, занает кој вие и не сакате да го научите. Еве, земи ја оваа лубеница, ќе го однесеш на кралот. Тој ќе ти ја даде неговата ќерка за жена. Ќе станеш негов наследник и крал. Разбираш? Добро, татко. Не само добро, ами биди внимателен, учтив, културен, љубезен. Ме разбираш? Добро, татко. Добро па добро. Ма мисли еднаш малку со главата, мајката. Сакаш ли ти да бидеш кралски зет и крал? Крал на ова кралство? Сакам. Тогаш, ако сакаш, ајде, замилуј. Хајде. Каде одиш, момче младо? Одам кај кралот. А што носиш во кошничката? Носам желади, бабо. Желади. Желади? Да. А кој му испраќа желади на кралот? Му испраќа татко ми на кралот. Да. Желади, бабо. Желади. Ако се желади, тогаш ќе бидат најголемите желади што кралските очи ги виделе. Рендум, пендум, дум и хала. Одам кај кралот. Види го ти него веднаш сака кај кралот. Ама му носам лубеница. Лубен? Да. Па ако е така, веднаш влегу. Добар ден, крал. Кој си ти? Јас сум син на чевларот Симон. Па што ако си? Да не ми носиш лубеница? Да. Јас носам лубеница што ја одбра мојот татко од најубавата градина. Ајде ви. Ја нема лубеницата. Измамник! Надвор! Господи! Моите очи повеќе не можат да те гледам надвор! Измамник! Нашо, мене да ме мами! Измамник ти заеде! Сега, повеќе ми се јави лубеничка. Оле не лубеничка, лубеница. Луи, синко, Анри не направи ништо.
Слушаш ли што ти зборува? Кој? Добро. Ама си запнал, и ти слушам. Јас треба да ја однесам кошничкава на крал. И опа, да станам кралски зет. Така? За ништо не ме видува. Леле, иси како постариот брат. Ајде, земи ја кошничкава и право кај крал. Ајде. Иако срцево ми кажува дека бадила ќе одиш толкав пат. Што носиш во кошничката, момче? Кажи на баба. Жаби. Крастави жаби, бабо. А за кого ги носиш тие жаби, синко? За кого? Да. За кралот ги носам. Татко ми му ги испраќа. Ако се крастави жаби, тогаш нека бидат најкраставите жаби што ги виделе кралските очи. Рендум, пендум и хала. Донесе? Ајде да ја видам. Жаби. Ама измам вика, не ранимај го, надвор! И пити благодарен, што казната кралска не те стигна. Жаби! Да ви ги плаши тука, царицата моја и принцезата. Цепеници! За ништо не ве бидува, а камо ли да станете кралски зетови. Ајде кажувај, што ти рекол? Ништо. Како ништо? Како ништо? Влегов кај кралот и ја отворам кошницата, нема ништо. Како може? И ја немаше лубеницата. А како ја немаше лубеницата кога јас лично ја скинав и ја ставив во кошничката? Не, немаше ништо. А не, имаше жаби. А какви жаби, бе? Какви жаби? Ти си ја изел лубеницата. Не,